Триесетина паркинг места ќе добие штипската населба Автокоманда, откако општината одлучи еден неуреден простор да го трансформира во паркинг површина. Просторот кој денеска се подготвуваше се наоѓа помеѓу зградите на улиците Браќа Даневи и Солидарност, а ќе се асфалтира во текот на наредните денови согласно со временските услови. Во минатото била едно руинирано место со смет, шут, наноси на земја, неискористена површина. Одлучивме да ја уредиме, да ја припремаме еве деновиве за асфалтирање, да ја осветлиме и со тоа да обезбедиме некаде околу триесетина паркинг позиции за жителите од станбените згради на двете улици, практично Браќа Даневи и Солидарност. Вкупната инвестиција е нешто повеќе од 1 милион денари од буџетот на општина Штип, од парите на граѓаните кои што ќе бидат директно инвестирани за овозможување еве на овие жители од станбените згради на двете улици едно нормално живеење, нормално функционирање. Јорданов вели дека површината нема да биде доволна за сите жители на станбените згради од овие улици, зашто бројот на возила постојано се зголемува. За сега минимално ќе ја подобри сликата во оваа населба, а понатаму дополнително ќе се работи и на други вакви површини за паркирање. Секако дека со оглед на тоа што бројот на возила се зголемува, дека нема да биде ова доволно за да се задоволат потребите на станарите на околните станбени згради, но предвидуваме од година во година, согласно конфигурацијата на терен, согласно местата кои што ни стојат на располагање, да ги преуредиме и да бидат за, еве, потреба на граѓаните. Јорданов посочи дека и во следните денови продолжуваат со вакви проекти, пред се со асфалтирање улици, а на пролет ќе има секојдневни активности. Програмата за уредување на градежно земјиште предвидува повеќе од 50 улици кои што ќе бидат рехабилитирани, реконструирани, одредени капитални инвестиции кои што ќе бидат најавени и кои што веќе се најавени, така да, зависно од временските услови, на пролет очекуваме да стартуваме со секојдневни активности за асфалтирање и други, еве да кажам, градежни работи кои што ќе бидат во насока на подобрување на инфраструктурата на територија на град Штип. Ова е втора ваква површина во оваа населба, откако пред една година беше асфалтиран паркинг простор од околу 1000 метри квадратни помеѓу улиците Солидарност, Браќа Даневи и Петти Конгрес.